Еве назад во студиото на телефонска линија треба да го имам адвокатот Јанаки Митровски. Добро утро, Јанаки. Добро утро, Кристина. Пред се те побаравме за твојот иновитет, една добра идеја, можам да кажам, а тоа е онлайн правно советување. Како дојде до оваа идеја и еве нели секако дека корона кризата е, можам да кажам, инспирација, но очекуваш ли да продолжи и да стане неко своевидна пракса и по завршување на оваа криза? Па не е конкретно корона кризата инспирација, Кристина, иако се може би така изгледа, бидејќи во затениот момент ја лансирав, по долго време работиме на оваа идеја. Јас и двајца партнери, бидејќи идејата оригинира се пред некои две години, меѓутоа не веднаш да направиме една имплементација, а потоа имавме некои софтверски проблеми и проблеми со врзување на софтверот со банкарски услуги, што е нужно за онлайн платформа, а тие проблеми многу тешко се решаваа, бидејќи сепак не се пажува новитет во Република Македонија, меѓутоа интересно, да, имплементацијата, тоа што ја стартувавме пред 3 дена се поплопи со корона криза, па може би затоа е вака тоа ја интересно дека е поради тоа, меѓутоа не. Идејата е постара од 2 години, не е измислувана, не е топла вода, меѓутоа за прв пат во Македонија се имплементира ваков проект, бидејќи на запад и особено во сените американски држави, ова е одамна практика, односно вакви се ги се одамна достатка. Како е замислено да се одвива комуникацијата, бидејќи веќе го спомена софтверот, на кој начин ќе се одвива комуникацијата помеѓу оние на кои им треба правна помош и адвокатите? Комуникацијата ќе се одвива на платформа за обезбедување на адвокатски услуги, која што за почеток ќе се случува со мене, меѓутоа во иднина е апсолутно планирано да платформата се шири меѓу сите оние адвокати кои што би сакале да се регистрираат или закачат на нова платформа или како граѓани можете да го посетите www.dianagizdanja.mk во делот на правни совети има упат за употреба на календар на слободни термини, каде што можете да си одредите термин, да кажете со останалите има ценови инструменти кои што се во согласност и може да бидат во согласност со адвокатскиот тарифник. Мегутоа, во иднина, кога ќе прошириме платформата со други адвокати, ќе има опција да се бира и лично на кој адвокат сакате му се обратите, или да пребарувате по области во правот. Јанаки, би сакала да го искористам ова твое јавување за да те прашам и за уште некоја тема поврзана со правосудството, бидејќи знаеме и дека често коментираш на социјалните мрежи. Во последно време се појави она несогласување помеѓу МВР и основното јавно обвинителство. Ако не се лажам, и ти го искоментира моментот. Техничкиот министер Чулев рече дека не може Министерството за внатрешни работи да влегува на семејни прослави без налог. Па обвинителството испрати демант. Да ги расчистиме овие работи, што може, а што не може да се прави во ова корона криза од страна на МВР, но како што сообшти Министерството, ако можев да прочитам и од твојот став, сметаш дека Министерството смее да влезе доколку е во тек кривично дело? Абсолютно, тоа е исклучокот. Постои едно генерално правило кое што вели дека во вашиот дом, бидејќи домот е уставна категорија и неговата неповредливост и заштита е на повисоко, значи не е на законско ниво, туку е на уставно ниво заштитата, и како таква во вашиот дом може да се во вашиот или во одделен дом може да се влезе и вклучува со налог од суд кој што се издава на предлог на јавното обвинителство. Тоа значи една грешка направена на министерот за внатрешни работи и министер за внатрешни работи, тврдејќи дека обвинителството не издавало налози, обвинителството никогаш не издава налози, дава предлози само за издавање на наредби за претрес на дом или лице. Само во тие случаи може да се влезе легално во свој дом, никако исклучат доколку во тек е извршување или сама јасно се не дека се извршува клинично дело. Од таму ево право основното јавно обвинителство кога тврди дека може полицискиот службеник да влезе без налог доколку
има во тек активишно дело, а подоцна истинска конфирмира преку судија на предходна постапка. Еднаки мора да те прашам, дали на ова гледаш како на политичка риторика, политичка постапка или е незнаење во прашање? Па мислам дека е првото истина, затоа што факте се покажа и со ова и со предходната техничка влада, дека кај нас нема едноставно политичка култура да политичките противници, кога е нужно власт, значи техничка влада, организирани избори и така натаму, дека е нужно да се работуваат, но и така нас очевидно е дека партиците интереси се на це. И сосема за крај, една твоја генерална оценка за работата на МВР и за работата на обвинителството во овој период на корона криза. Некои случаи беа малку побрзо процесирани, например, овие кои се однесуваат на прекршување на корона мерките. Па, гледа, ја обвинителството тука настапи тврдо, се беше собарање на многу високи казни, предпоставувам телеги на планот на генерална превенција, односно постепенно да се влијае на други, меѓутоа од друга страна се ваде и некои паушални цифри на 2000 евра таму морам конкретно за Скопје, 2000 евра најчестата изнеска како казна кој што е изрекуван, што не е важно особено за при изрекување на парична казна, закон за при изрекување на парична казна, дека се имаат предвид личните примања на обвинетите. Сега, кога давате 2000 евра казна на секој обвинет, тоа јасно кажува дека овој момент не е запазен, но не се спуштиле во оценење на тие околности и лични примања, туку одат со паушални, тоа високи казни од 2000 евра, со цел да да влијаат на генералната превенција, односно да воспитаат да влијаат на други, да не беше клинични дела. И сега, во однос на Министерството за надлежни работи, видовте дека има тука дуалитет, односно дека Министерството не секогаш сака да соработува и тоа се потекува од политички причини во очи избори. Јанаки, благодарам за твоето денешно вклучување во утрински брифинг. Се слушаме во некоја наредна емисија. Поточно се гледаме во студиото. Благодарам. Поздрав.